кој што ловиме. Значи, во ловиште кај што имаш пригон со кучиња, срнската дивеч мож, тешко се лови на онаков начин како што сакаат странците. Очека или пак со ова демнење, со крадење, тоа е малку тешко. А во ловиштето за ситен дивеч, со кој дивеч располагате? Значи, во ловиштето за ситен дивеч имаме... Не со тие кучиви. На јато, значи тематично јато на околу 60 парчиња и ребица што тек тук при пребројувањето секоја година ни излегуваат, меѓутоа и на неа ја штитиме и настојуваме да не ја ловиме, нешто од кражба што во лоши временски услови би одстрелале несовесните ловци по патиштата, остатокот не се лови. Зајак имаме дозволена квота на улов. Значи, на околу 25 парчиња на зајак кои ни се дозволени за лов, главно и таа целосна норма не ја исполнуваме. Концентрирани сме на изловот на прелет на дивеч, во главно на подполошка и на грлица. Ще е прикрена зимската. Обавезно, значи, задолжително и во развојните програми и во ловностопанските основи наложена ни е прихрана. Прихраната ја вршиме на неколку начини, со купување и донирање. Значи, купувањето на определени количини крмни смески, сол и слично, го вршиме преку Сдруженијето и Пченка. А дел од членството кои имат собствено производство, во моментот кога му застаруват, зборувам, суровината Пченката или Пченицата, не ја фрлат, во главном ни ја донираат. А и Царедвор фабриката, CD Fruit, се јави како донатор на отпадок од производот, а тоа се коски, лушпи, коски зборувам од слива, од праска, од тикви, лушпа што се јавуваат при нивниот процес од јаболко производство, што значи околу 25 тона годишно само тие ни донираат и ние околу 5 до 7 тона купуваме. Значи, количината на храна е според крајна задоволителна, мада преспе изобилуваат со шуми, што значи местата кај што ние фрламе храната и не така многу е посетена од дивината, не велиме дека не ја конзумират, меѓутоа не им е примарна, пошто не е оградена. А солта како основен животен елемент на дивината му е многу потребна, годишно фрламе преку 200-300 тона сол и тоа дава ефект. Значи, црнскиот дивеч почнуваме да го локализираме на определени места каде ние планираме, значи, со странци да развиваме ловен туризам, а и за зајакот по полето дава добар ефект. За кои други проблеми се соочувате во моментот? Проблемите на терен во главном ни се јавуваат. Еден проблем, прв што јас го рачунам, што во Преспа, заради слабата економска ситуација и затворањето на гигант фабрики, како што беа Преспатекс, Пластиката, Алгрета и така натака, сега почнуваат поново да се активираат, се губит популацијата на население и старосната структура во Сдруженијево ни се намалува, што значи, ни се покачуваат. Ни доаѓаат се повозрасни ловци, а подмладок многу тешко. Тука влијаат малку и проблемот со добивање на дозволи за лов, со новиот закон за оружје, долга е процедурата која што треба да се постигне, значи да се испоштува за да се постигне добивање на дозвола за лов. Меѓутоа, тоа е тоа. Се носиме со тие проблеми од, да речам, технички карактер. А иначе, додека популацијата, членството на Сдруженијето на ловци Преспа Ресен не падне под критичната маса, тај некаде околу 150 или 130 ловци, се надевам дека ќе обстојуваме. Меѓутоа, за долг период, доколку младина не ни се приклучи кон зачленување, обука и ловење во овие ловишта, нема да имаме некоја долга иднина за која зборуваме сега, од 47-ма до сега имаме некои си 60 и нешто години лов. Не верувам дека ако младината не остани да живеат на овие простори, дека ние ќе доживееме, да нашите генерации се пофалат со ова интервју, дека сме били интервјуирани пред 60 години. Меѓутоа, живот отменува. Преспа и била и посиромашна и со помал број на жители, па достигнала кулминација. Па еве сега, значи, тој миграторски ефект се надевам дека нема да се одрази драстично, па да го изгубиме издруженијето. Да, на крај сакам да кажам дека од Министерството за земјоделие, шумарство и стопанство и подрачниот инспектор господинот ППГ имаме максимално разбирање и поштовање во целиот наш процес на работење. Истиот благовремено ни сугерира и не обавестува за сите промени кои се случуваат околу законските регулативи и работите кои треба да ги постигнеме. Строг, коректен човек кој по терените
и најмали ситници бара да ги отстраниме, меѓутоа тоа е тоа. Мора да се поштува законот, така сме се врзеле пред владата и државата и све што треба ќе направиме за здружението да на здружението од таа гледна точка не се нанесат проблеми и да не дојде да губиме олку старо здружение заради наша несовесна работа. Браво, вичете па. Браво, првата тешко ранета. Првата парта и да. Долу за јаскапа слика, да јаскапа слика, ни зато му дојде.
Желам пријатен ручек на сите и да се собираме за многу години. Седиш, Господ здравје да дам. Ајде, живеј. Почитувани ловци, задоволство ми е чест да ве поздравам сите. Ќе почнам од најстарите ветерани, тетинот Јоне, стрикото Гоне, Муле, Адем и до најмладиот. Ви сакам доба завршетокот на ловната сезона, вие сигурно ќе се анализирате во наредните ваши собирања. Не му сакам нешто да ви напомнам, дека во иднина бидете вака сплотени, бидете здружени, почитувајте се како ловци, почитувајте ги и гостите што ви ги доваат во ловното, на вашиот терен. Почитувајте ги животните, почитувајте ги и луѓето што не се ловци, а ги сакаат
животните. Уште еднаш, сезонава е на крајот ловна, припремете се за другата и секој пат вратите на Горнодупени, на црковниот и местниот одбор ви затворени за завршен збор да ги направите вашите дружења на крајот на ловната сезона. Пријатен ручек!